Штип ја отвори првата универзитетска телевизија во државата. Преку неа Универзитетот Гоце Делчев ќе ги информира студентите за тековните проекти и најновите активности, но ќе работи и на афирмација на сопствената истражувачка работа. Првата акција ќе биде да сите 53 проекти направат посебни емисии во делот на тоа што истражувачите и главните истражувачи работат, да ги претстават нивните резултати, да се направат комплетни едукативни емисии кои ќе одат на сите наши факултети и на сите наши студенти ќе бидат пристапни и достапни во тоа да видат што науката во основа на УГД работи. Од друга страна, ќе се направат проектни активности и проекти за работа на студентскиот живот и студентските активности. Тоа ќе бидат посебни делови на студентите кои ќе се артикулираат овдека со нивните потреби, со нивните знаења, со нивните умења. УГД ТВ со работа започна денес, а нејзините содржини ќе имаат можност да ги следат сите студенти на универзитетот. Ќе биде во насока на информирање на сите студенти, не само во рамки на кампусите кои што екзистираат на ниво на град Штип, туку врз основа на она што ме информираше и ректорот, сигналот и информациите ќе ги добиваат студентите во рамки на сите дисперзирани делови од Универзитетот Гоце Делчев, што е од исклучително значење. Посетата заменикот Ристовски ја искористи за потсетување дека Штип е на мапата на градови во кои е предвидено подобрување на студентските услови за живот. Штип исто така влегува во рамки на вкупниот проект за реновирање и санирање на постојните студентски домови, меѓутоа истовремено стои приоритетот. Јас не можам да гарантирам за 2016 година, но соодветно на потребите на универзитетот и во комуникација со управата, во следниот период ќе направиме проекција за потребните студентски места за градот Штип. Инаку, новата универзитетска телевизија е сместена во мултимедијалниот центар на УГД и располага со најсовремена опрема, која освен за промоција ќе служи и за практична настава на студентите по новинарство и филм.